Што можеме да издвоиме во овие последни 24 часа од меѓународната политика? Што се случува ден во светот и регионот? Во фокусот изминатите 24 часа практично е отварањето на опасноста од евентуална нова точка на судир покрај на украинскиот, покрај најавите за Молдавија, се појавува сега и Грузија, очекувано, бидејќи Грузија е поранешна Советска република која има аспирација за членство во НАТО и Европската унија, а е во руска сфера на влијание. И таму се наоѓаат две региони, Абхазија и Јужна Осетија, кои се руски, кои во изминатите години бевме сведоци, видовме дека практично и се случи првата војна интервенција на Русија, кога 2008 година Путин испрати, или Москва испрати војска, и таму за 24 часа тие го опколија главниот град Билиси, го урнаа тогашниот претседател Михаил Саакашвили, кој сакаше веднаш да влезе во НАТО и во Европската унија и да ги протера русите. И од тогаш се смираа работите, а русите, охрабрени од таа операција, 2021 година се обидоа, сезонам 22, се обидоа по истурнек да решат и Украина, заглавија во украинското блато. Зошто ја реков Грузија? Бидејќи таму изминатите два дена имаше жестоки протести на улиците, а проруската влада тамошна донесе закон за во кој се предвидува сите невладени организации и издруженија кои имаат над 20% од финансирање од надворешно да се третираат како агенти со странско влијание или странски агенти. Тоа, извини што ќе те прекинам, дејам, тоа се пресликува. Исти таков закон има и во Руската Федерација. Па добро, да, они се обидуваат да го направат исто, бидејќи се очекува, мислам, логично е сега, јас не шпекулирам, туку сите ние очекуваме дека оваа војна во Украина ќе се расшири на други места за да се намали притисокот врз украинскиот фронт и Русија, нели, да се разлече. Тоа беше Молдавија, во почеток го разговаравме, Белорусија се обидува, но не успеа, Казахстан виси, не знаеме што ќе биде, ќе подсетам дека во предвечерието на почетокот на специјалната воена операција Казахстан имаше немири, тоа се све поранешни републики советски, и сега Грузија. Донесе незаконот, дојде до протести на улиците, големи протести, дури имаше и тепачка во Грузијски. Тоа е слично сценарио, малте не што шарена револуција, што се случуваше и во Украина претходно, да, и во сите советски поранешни. И па се случуваше и на Балканот, да. Тоа беше обид, нели, за тоа, но еве утрина, односно синоќа, владеачката партија го повлече и закон со цел да се намали притисокот, бидејќи состојбата во Грузија може да ескалира, а ако ескалира состојбата во Грузија, тоа е последно што и треба на Москва оваа фаза кога, ајде, признал некој или нема камачи со војната во Украина, особено што... Колку може Русија и на надворешен план, ајде сега ќе го коментираме на дипломатски, да ги издржи овие притисоци кои што очигледно се веќе на незините граници, да не говориме за војна евентуална нова интервенција незина во друга суверена држава. Ќе видиме колку може да издржи. Знаеш, проценките се многу неблагодарна работа, бидејќи ние сите проценувавме дека Украина ќе падне за 3 дена. Токму така. Па види што се случува. Од друга страна, веројатно ќе Кремљ мора да оди до крај, бидејќи ако се повлече ќе загуби руската сфера на влијание. Повторно ќе кажам, Русија без Украина не е европска држава. А Русија без Грузија, прво им таму има две сецесионистички републики и граѓани кои сакаат да се во Русија, а второ Кавказот доле исто така геостратешки важен, па оттаму го сметат за мекиот стомак на Русија, така да Москва ќе мора да се справи со тие работи. Русија во тој регион има и своји воени бази. Па Абхазија и Јужна Осетија, токму тоа го велам, значи таму има интересни сфери, многу има и своји граѓани, исто како што и во Молдавија и Приднестровје. Дали Русија ќе го активира тој план за да ги активира овие работи, не знам, но едно е сигурно, Русија сега се смета дека е агресор, но доколку биде нападната,
ќе се смета за жртва, а тогаш веројатно ќе направи поголеми мобилизации, ќе се подигне и духот борбен на русите, бидејќи друго е кога вие напаѓате, друго е кога мора да се браните. Ова што го прават украинците сега покажа дека нели борбениот дух е поголем бидејќи се бранат. Од друга страна војната во Украина продолжува, Бахмут се уште не е паднат, но е пред паѓање. Сега како русите ќе го освојат веќе Бахмут, така се омаловажува неговата стратешка важност. Од една страна Западот вели дека доколку Бахмут падне, ништо нема да се добие, стратешки важно, но се постава прашањето зошто тоа што толку го бранат Бахмут, кога ништо нема да се загуби. Од друга страна, русите од утринава започнаа жестоки ракетни напади врз неколку точки во Украина, нападнати се трите најголеми градови, Киев, Харков и Одеса. Мислам дека и Лавов е нападнат, што само укажува дека војната продолжува со несмален... Интензијата кон граѓаните и она справување за нивните животи се зголема константно. Сега ќе видиме у наредниот период како се тоа ќе испадне, нападната и Днепар, практично Запорожје и тие градови. Таму јас одам на тоа го зборував, мислам, повикувајќи се на странските аналитичари, и руски, и американски, и независни, кои смета уште од првиот ден дека Русија ќе оди да го освои Запорожје, да го освои Днепар, Петровски или Днипро градот, кој потоа со Бахмут, кој ќе ја фати Луганската и Донецката област, и Днепар, Петровски ја подели Украина на пола. И веројатно тоа ќе го направат, веројатно тоа е следната фаза, бидејќи доколку тоа не го направат, може украинците да им дојдат оние оклопни транспортери и тенкови и да го нападнат па Крим, нели? Што е нивниот план, и доколку се оствари ова за Днепар Петровск, како што сега го кажувам, тогаш ќе се оствари она прогноза што нонстоп ја зборувам, а тоа е ЦИА пред негде 2000-та година излезе и од нигде никаде Украина никој не ни споменуваше, прогнозираше дека Украина до 2025-та ќе се подели на два дела. Дејан, интересно, во овие наши разговори секое утро што ги обавуваме, меѓу другото спомнавме и тезата дека украинците имаат своја тактика да се истроши или да се умори руската војска, руските артилери. Да, ама која е цената? Која е цената? Кога некој се умара на тебе и ти се умараш? Цената очигледна е повеќе од јасно дека човечките животи не се важни. Не се важни, меѓутоа колку таа теза е остварлива или колку се остварува на терен, ако гледаме дека од друга страна русите константно вложуваат во, нели, во напредокот на бојните полишта. Па тезата дека Украина ги заморува русите додека не и дојде помошта па да возврати, теоретски може, ама практично е чудна, знаеш зошто? Затоа што таму гинат и украинци. Па колку луѓе има? Па нема неограничен број на војници ни Украина ни Русија. Први, Украина е многу помала од Русија во бројност. Второ, колку може тие, колку луѓе уште ја донесат? Ние ли разговаравме, јас и ти пред да влезем у студио, дека има информации дека 200.000 украински војници се распоредуваат околу Бахмут за да го одбранат. Така. Откаде 200.000 војници? 200.000 војници се многу. Затоа ќе го слушнеме и понатаму во емисијата. Сакам да кажам дека ние мораме да се подсетиме на првата лекција од ова се, а тоа е дека покрај копно море, вселена и воздух, војната се води во информацијската сфера, па оттаму и ние кога пренесуваме овака, треба, па гледаме после коментари некои, де се согласува со вас, некој се согласува, јас секој се оградувам и велам, ја не сум тамо, а и да сум тамо не би знал. Тие па што се тамо, па најмалку знаат. Тие огледат само она што огледат со своји очи. Кога ќе пролистате овака милион анализи, сваќате дека никој ништо не знае, дека се ова што се зборува е збир на сознание, па ти формираш некоја логика и мислење и тоа го кажеш, но мораме да се оградиме, бидејќи ние не знаеме што се случува таму практично, освен дека е страшно, дека има голем број на мртви и на разорнување. И која е цената, кој ќе се измори, ќе видиме. Меѓу другото, треба да истакнеме дека нашата задача, поготово во вакви глобални случувања, да ги филтрираме информациите кои што даја и од едната, и од другата страна. Ова се што го кажуваме, значи никој од нашите колеги новинари или она нова професија аналитичари, за која нели има и такви професии, јас не се сметам за тоа, никој не може да знае. Јас верувам дека ни луѓето во Кремљ, луѓето во Киев, луѓето во Брисел и Вашингтон, па и не знаат како ќе оди целата оваа работа.
Вчера беше генералниот секретар на Обединетите нации во Киев, Гутереш. Ја очекував дека ќе се обиде да разговара за мир, но тој зборуваше само за житото, кое ме укорија колегите е многу важно, меѓутоа за да јадеш првин треба да си жив, па мислам дека мирот е побитен, па после ќе се договориме за житото. Меѓутоа и генералниот секретар на Обединетите нации не го спомна, не спомна ни една мировна онака точка. Чекајте бе луѓе, дај прекин на огнот па да се договориме. Мора да има некое решение. Очигледно ќе се оди до крај, па и ќе се потврди оваа теза, ќе се измаруваат кој прв попушти. Дали те загрижува тоа, тека токму ова што напомена, тека многу малко се пренесуваат информациите околу онај мирен договор, независно дали е кинески, дали е европски, дали е западен. Јас кога ќе погледам историјата, дури за време на првата и на втората светска војна дека траела, додека империјите се тепале и се распаѓале, имало некакви мировни иницијативи кога се правеле Обединетите нации или Заедницата на народи по втората светска војна. Една од главните причини зошто се прави било да не дојде повторно до голема војна, затоа што Обединетите нации или Заедницата на народи, како што се викало во тоа време, ќе можело да посредува. Пази, ти ги имаш Русија, ти е во Совет за безбедност, САД, Британија, Франција и Кина, и наместо тие тамо да се договараат, чекате луѓе да еде запреме, тие не зборуваат ништо, а на бојно поле се случува масакр. И онда доаѓа она што го кажувавме пред некој ден, дека ова практично што се случува? Се случува борба помеѓу руската воена индустрија наспроти западната воена индустрија. Како да луѓето и не се толку важни, да видиме дали е армата боља од Абрамсот и дали е Леопардот боља од Т-84 или кој веќе тенк. Токму така, минатата недела е... Како саем на оружје, у тој стил. Трката за вооружување продолжува, минатата недела беа теми во... главни теми во весниците и во западните анализи, истиснувањето, односно празнењето на советското оружје од магазините. Сега ќе дое НАТО на Балканот и во Европа и нели давање на Украина и од друга страна вооружување, односно милиарде допременување со утринава западно оружје на милиарда долари, нешто како мислам тие цифри онака ми се абстрактни, милиарда долари до сад е добро. Дали се сведува на воен интерес? Само да го докажам, милиарда долари за муниција и ракети, нешто сад ќе и додели на Украина, значи тоа се некои абстрактни бројки кои нас, барем мене, ништо не ми значат. Знам дека еден куршум може да убие човек, па колку куршуми и ракети и проектили ќе дадат со овие пари. На твоето прашање, не знам што би можел да одговорам, освен дека, повторно ќе кажам, ќе се испразни тоа оружје, ќе дојде друго оружје. Оружјето се произведува, а луѓето дали може толку да се произведат, ќе видиме. Во секој случај, секој еден живот е свет и важен и оттаму ова не изгледа на добро, особено што е Молдавија се споменуваше, сега Грузија актуелна и покрај тоа што ова е некаква позитивна вест дека предлог законот ќе се повлече, значи веројатно ќе се намалат тензиите во Грузија, но ако овие намерачиле Грузија да ја дестабилизираат, ќе ја најдат по други параметри, а прво што ќе биде е Украина и Грузија да влезат во НАТО. Нешто што е уште од 2008, дури кога ние сакавме да влегуваме, да и тие беа во кандидати, игра. Кандидати, да. Да. Ден, тука отприлика негде би направиле некој пресек за случувањата во Украина. Па тоа е, уште мораме да спомнеме Кина, дека се заострува таа реторика помеѓу САД и Кина, изминатиот период. Очигледно Кина се беше играше на Кина. Првин, интересно е дека на Кина не ја одговара на војната во Украина, бидејќи Кина својата сила економска е направи врз на сметка на глобализацијата. Да немаше глобализација, Кина немаше да биде толку успешна економски. Без глобализација Кина ќе остане затворена. Така да на Кина не ја одговара војната во Украина, затоа таа подолго време се држеше на страна, но очигледно некакви сигнали добива дека би била можна цел не Кина, но нејзините интересни сфери како што се Тајван и тие работи во Пацификот, па изминатиот период сме сведоци на една жестока реторика која се зголемува. Да. Дека Пекинг е обвинет дека продава оружје на Русија, на друга страна
Кина вели Соединетите Американски држави водат политика која ќе однесе во бездна. Така да, мене ми се чини дека оние мрачни прогнози дека војната во Украина е увертира, а главната дешавка ќе се случува таму околу Пацификот, се повеќе и повеќе ми личи дека е остварлива. Ти благодарам за ова твое размислување ова утрина, како и секој ден.